Штипски Исар започна со оградување на контејнерите со цел да се избегне расфрлање на сметот. Просторот каде граѓаните го фрлаат ѓубрето ќе биде заштитен со специјални огради. Ова е пета локација каде вршиме оградување со мрежа на контејнерите. Трите локации беа од страната во Подрачје, четвртата во Сутлукот, но не само што вршивме оградување со мрежа на оваа локација, туку вршивме и промена на контејнерите од 5 метри кубни со шест нови контејнери од 1,1 метар кубен. Исто така, направивме простор со мрежа за исфрлање само на кутии и хартија. Исто така поставивме контејнер за исфрлање на стакло. Но комуналниот ред, особено околу контејнерите, не зависи само од комуналците. Директна одговорност во овој дел имаат и граѓаните. А исто така ги повикувам граѓаните да го почитуваат редот на исфрлање на ѓубре, тоест ѓубрето исклучиво да го ставаат во контејнерите, а не кисињата да ги ставаат до контејнерите, бидејќи знаеме мачките и кучињата знаат да го расфрлат и се ствара грда слика пред контејнерите. Инаку, во програмата за работата на јавното претпријатие Исар за тековната година предвидена е и набавка на 100 до 200 контејнери и 150 канти за домаќинствата. Општина Штип дневно произведува 250 до 280 метри кубни комунален отпад. Од него околу 80 до 90 отпаѓаат на пластика, исто толку на комунален отпад, 70 до 80 метри кубни на хартија, а околу 1 метар кубен на стакло.